Vičestitam, drugar Zaev. Историјата ќе ве запише како единствен политичар во човештвото кој тргнал да тргува со собствената земја, со собствениот народ и со собствениот јазик за туги бели дворови. Првиот словенски писмен литературен јазик настанал врз база на македонски говори околу Солун, а со глаголица го запишале светите браќа Кирил и Методи уште во 9 век. Таа глаголица, која токму благодарение на дејноста на светиот Климент од Охрид уште 2 века живеела во Македонија, кога во Бугарија на големо се користеше кирилицата. Знаете зошто Зоране Заев? Поради почитта што ја имал Климент спрема својот учител и спрема своите предци. Нешто што вие го немате. Нешто што вам ви е туѓо и непознато. Има работи кои што се свети. Има работи кои што не се предмет на пазарење за секој со нормален ум и разум. Затоа постојат државите. Тоа не прави посебни и тоа е дел од нашиот идентитет. Премногу молчавме, премногу бевме со наведната глава, но сега е време кога треба да ја кренеме главата и да кажеме доста е. Време е македонците повторно да се борат и изборат за своите правдиви. Вечки да победиме или да молчите вечно. Зашто нема оправдувања сега кога станува збор за Македонија. Сакам да